Во однос на случувањето, Талат Џафери не е избран за председател со ничија жртва. Талат Џафери е дел од таа жртва. На секому било јасно дека Талат Џафери, председател на собранието, е особата која што ќе води собранието, но не по диктат. Талат Џафери се раководи од основните уставни принципи и определби како темелни вредности определени во Уставот. По поделба на власта, на законодавна, извршна и судска власт. Секој однос меѓу властите е пропишен со соодветна процедура. И таа процедура е надлежност на председателот на собранието, конкретно на Талат Џафери. Секој кој што има дилема по однос на процедурите, има соодветна процедурална можност. Талат Џафери уште при првата изјава кажал и кажувам повторно, додека сум председател на собранието, никој со ништо не може да го узурпира собранието и не може да го попречи и да ја попречи работата на собранието. Они кои што се повикуваат на мене заради нивните пропусти во процедурите, во одлуките, нека се преиспитат себе си. За јавноста, сите акти, сите документи се достапни и на веб страната, и по барање може да ги добиете. Јас разбирам дека граѓаните не се во можност да ја разберат процедурата, но стручната фела е таа која што ќе може да даде соодветна одговор. Комисијата до председателот не поднесе предлог заклучок. И како такво, собранието немало предмет на разгледување и на одлучување. По правните принципи не би сакал да ги објаснувам овде. Што значи? Никој нема за право некого, а најмалку во собранието, да го прогласи за виновен надвор од соодветните постапки. Затоа што тоа значи мешање во туѓа надлежност, односно во друга власт. Талат Џафери нема намера некому да му се правда преку конференција за печат. Све што е неопходно стои на располагање и преку архивата, и преку соодветните документи. Дилемата за тоа дека Талат Џафери како председател на собранието го спасил Трајко Велјановски. Талат Џафери не спасува ни Трајко Велјановски, ни било кого овде. Затоа што процедурите во судска постапка не зависат од позицијата пратеник или не. Затоа што одговорноста на пратеникот не може да се одбегне во соодветна судска постапка. Седницата е прекината заради тоа што одмина времето предвидено за носење одлука до 24:00. Седницата е прекината поради однесувањето на пратениците, а посебно пратеникот од мнозинството Муамер Зечири. Тоа може да го потврдите во архивските снимци на собранието. Што кажал, како кажал, мислам дека не е местото јас да го повторам. И во таква ситуација обврска е моја да прекинам седница. Тоа го пропишува членот 90 од деловникот на собранието за одржување ред во собранието. Доколку е нарушен редот, председател на собранието прекинува седница. Че фактот што не е донесена одлука во времето подразбира дека собранието нема донесена одлука и тоа не произведува правни действија за барателот на иницијативата, односно на одлуката. Со тоа, фактички, останува имунитетот на пратеникот, но продолжува постапката и можноста на соодветниот орган да ги превземе сите други действија по однос на
процедурата која што е предвидена со законите со одветни на судската власт. Господин Джафери, Зиедин Сила ве нарече добар актер. Во меѓувреме е уште едно прашање. Дали сте навистина така добар актер? И прашањето ми е уште едно. Дали воопшто имавте намера да го ставите на гласање интерпелацијата на Трајко Видановски? Прво и основно, јас сум председател на Собранијето. Вокабуларот кој што ќе го користат, дали пратениците, дали председатели на партии, дали кој ќе го користи, тоа си е во нивна надлежност и нивно право. Намерата да се стави во, на гласање, исто така ви укажувам дека можете да ги видите снимките, додека зборува Никола Мицевски, беше исклучен и во моментот кога продолжувам да зборам јас, постапува пратеникот од мнозинството Муамер Зетири, онако како што постапил, како причина за прекинување на седницата. Од СДСМ рекла дека нема да учествуваат во активностите на собранието, бидејќи сметаат дека нема услови по она што синоќа се случи. Како ја коментирате оваа нивна одлука? Јас сум председател на собранието и во надлежноста се свикани сите пратеници и соодветно свикани и седниците. Кој ќе учествува во седниците, кој нема да учествува во седниците, е стварна одлука на политичките партии. За нивните одлуки ќе се обратите кај нив да ги прашувате што мислат понатаму. А што е со Лјупчо Димовски, со неговиот имунитет, зашто таа седница не става да на седница не може да продолжи после поминат рок од третиот ден. Полека. Е, сега, чија е тоа вина? Јас ви кажав зошто ја прекинав седницата. Ја прекинав седницата за тоа што мнозинството не обезбеди соодветно мнозинство со кое што ќе се носеше одлука. Тоест, немаше присутно 61 пратеник за да може да се изјаснат. Со прекинување на седницата им дадов рок, време, да си ги повикуваат пратениците кои што не беа присутни во собранијето. Не обезбедија до 24 сата, односно пред 24 часа, да си дојдат пратениците и да си обезбедат мнозинство. Фактот што до 24 сати не обезбедија мнозинство, подразбира неносење одлука. И за таа седница е ад акта. И моја надлежност соодветно да го известам надлежниот орган за резултатот на оно што беше плод на собраниската седница. За односите во коалицијата не е моја надлежност. За тоа ќе се обратите до политичките партии, а по однос на можноста за предвремени избори, има законски предуслови за тоа, за да може да се реализира. Молам, ќе биде известен судот. Ќе биде известен и за едното и за другото. Господин Чафин, имате ли поддршка од мнозинството за да ги будите седници? Јас сум должен да свикам седница. А дали ќе има мнозинство или не, не е моја одговорност. Тоа е работа на координаторите на пратеничките групи.